Јас сум убеден во победата во Пробиштип. Секако, тоа не треба да не олабави и треба работата да си ја завршиме до крај. До нашите поддржувачи и симпатизери, посетете ги куќите, разговарајте со луѓето, подадете рака. Уверен сум, како еден од најупатените, дека многу луѓе ја чекаат нашата подадена рака. Новата локална власт, на чело со другарот Ладиќ, ќе работи за сите граѓани. Нема да ги делиме луѓето. Преку глава ни е од делби и поделби во оваа наша мала Македонија. Не поделија по сите основи. Конечно треба да знаете, ниту јас, ниту Драган, ниту Советот, ниту министрите, ниту пратениците, нема повеќе никогаш да ги делиме граѓаните. Само политичари кои што не се спремни да ги засукат ракавите и да се втурнат јуначки во костец со проблемите на граѓаните, шират пропаганда и поделба помеѓу нашиот народ. Завршуваат изборите, од понеделник работиме за сите граѓани. Зборот го даваме јуначки, чесно, татковински, родолюбски, ќе одработиме во интерес на сите граѓани, и на Злетово, и на општина Пробиштип, и на цела Македонија. Ова прекрасно наше рударско место заслужува добра иднина. И сакам овде од Злетово да ветам, да знаат рударите, кои што ја вршат најтешката и најмачната и најризичната работа на светот. Го подготвуваме со Министерството за труд и социјална политика новиот закон и ќе има бенефициран стаж за рударите, оти тоа го заслужуваат. Ајде да ја завршиме работата и во ова наша прекрасна македонска општина. Ајде да се случат конечно промените и во Пробиштип. Ајде, почитувани граѓани, да донесеме живот за сите во Пробиштип.